Продолжуваме понатаму. Недостигот на стручен и квалификуван кадар е голем предизвик со кој се соочува бизнис секторот не само кај нас, туку и во Европа. За таа цел, до крајот на годината ќе биде отворен регионален центар за стручно образование и обука за зелени иновации, што ќе биде единствен од ваков вид во регионот. Регионалниот центар за извонредност во стручно образование и обука на зелени иновации ќе нуди различни услуги за различни целни групи. На оваа тема во продолжение разговараме со доцент доктор Трајче Велковски од Машинскиот факултет при Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје. Господине Велковски, добро утро. Господине Велковски, дали се слушаме? Се слушаме, Александар, здраво. Добро утро. До крајот на годината во рамки на проектот Гриновет ќе биде отворен регионален центар за стручно образование и обука за зелени иновации. Која е целта и потребата од основање на ваков центар во земјава и кој се ќе биде вклучен во неговото функционирање? Благодарам на прашањето. Најпрвен поздрав до вашите гледачи. Еве би сакал првен да ви се заблагодарам за приликата и за можноста во еден ваков утренски брифинг да имаме можност да ги брифираме гледачите и за една позитивна и убава вест. Се надевам дека во иднина ќе имаме и вакви вести буквално за секојдневно брифирање. Станува збор за Центарот за стручно образование и обука за развој на зелени иновации. Ваквиот центар ќе се отвори во рамките на проект кој што е финансиран од Европската унија, односно кофинансиран во програмата Еразмус. Во овој проект се вклучени 18 европски партнери во неговата имплементација, што значи дека Македонија не е единствената земја која што ја имплементира оваа активност, туку вакви центри ќе бидат отворени и во останатите партнерски земји на проектот, а тоа се Австрија, Португалија и Финска. Соодветно во нивните региони, во Република Македонија како целна активност е земен регионот во Скопскиот регион, во Португалија е земен регионот на Алерија, во Финска е Васа и во Австрија е регионот на Штаерска. Така. Што се подразбира под зелени иновации? Зелените иновации се тема која што е актуализирана во последниот период, односно, ајде ќе речеме малце теоретски низината прва дефиниција која што е позната во 2017 година, која што може да издвои една општо објаснување за поемот зелени иновации. Вели дека зелените иновации сочинуваат типови на иновации кои што пренесуваат конкурирање на клучни производи, услуги или процеси, за намалување на штетното влијание на околината и во исто време оптимизирајќи употребата на природните ресурси. Јас тука ќе се надоврзам дека согласно моето искуство во работата во претприемништво и иновации уште од 2009 година ние се фокусиравме во првите проекти кои што ги имавме во 2009 година беа за подигнување на свеста за претприемништво и за претприемачко образование. Денеска живееме со нова генерација Z, која што и тоа како е претприемачки ориентирана, и нашиот фокус веќе не е да ги обучуваме за претприемништво, туку да ги научиме како тоа претприемништво и тие иновации кои што ги создаваат да бидат зелени и да го намалат, да ја намалат штетноста на околината и да создадат иновации кои што ќе бидат навистина во придонес кон социјалното претприемништво, циркуларната економија и нормално зелените иновации. Добро. Со стратегијата за центарот ќе треба да се воспостави систем за надминување на најголемиот предизвик кој сега постоја, тоа е воспоставување на линк меѓу индустријата и образовните институции. Бидејќи во проектот вклучен е и Сојузот на стопански комори, ве прашувам колкав е интересот на бизнис секторот да инвестира во создавање стручен кадар? Јас само ќе се вратам на почетокот, споменав дека овој проект е имплементиран со 18 партнери вкупно. Меѓу тие 18 партнери, јас накратко ќе ги набројам и партнерите од Република Македонија. Покрај Машинскиот факултет при Универзитетот Свети Кирил и Методи, од кој што доаѓам и јас, вклучени се уште четворица други партнери. Националниот центар за развој на иновации и претприемачко учење, Средното стручно училиште Асот Боро Петрушевски, компанијата Раде Кончар ТЕП и како што споменавте Сојузот на стопански комори. Меѓу овие партнери кои што ги споменав на проектот можете да забележите дека имаме универзитети, односно високообразовни институции, средни стручни училишта и представници од индустријата, како и Сојузот на стопански комори како една комора која што го има мислењето на повеќе индустријски партнери.
Секако интересот на индустријата е огромен. Сите сме свесни за потребата на ваквиот стручен кадар кој што го генерираат средните стручни училишта и другите образовни центри во Република Македонија. Самата нивна вклученост, односно нивната инклузија во реализацијата на проектните активности и во реализацијата на проектот го потврдува и фактот што тие се вклучени директно како партнери и 4 години во време траењето на проектот тие ќе бидат вклучени во реализација на сите активности, нели, и во зголемувањето на свеста за развојот на зелени иновации и креирањето на кадри и својидни вработени кои што ќе бидат обучени и кои што ќе бидат свесни за развојот на овие зелени иновации. Така, паралелно со регионалниот центар во Скопје, како што и вие најавивте, се отвораат уште 3 вакви центри во Австрија, Финска и Португалија. Пристапот е различен во зависност од потребите на секоја земја, но идејата е иста. Искуствата ќе се споделуваат и разменуваат. Токму така. Како што веќе споменав на почетокот, ние сме 4 партнерски земји и идејата во самиот проект е да се отворат вакви 4 регионални центри во регионите во Австрија, Македонија, Финска и Португалија. Што е она што ги поврзува овие центри е токму зелените иновации и нивниот фокус на развојот на зелени иновации. Меѓутоа, како што вие споменавте, секој од овие центри ќе си има своји специфики согласно потенцијалите на индустријата и согласно истражувањата кои што се направени во изминатиот период во рамките на активностите на проектот. Овие центри кои што ќе бидат формирани во различните региони ќе си имаат различен фокус. Во самото истражување на проектот направена беше анализа врз основа на паметната смарт специјализација, односно S3 специјализацијата, која што во Република Македонија идентификуваше одредени стратешки области за развој и економски потенцијал во процесот на предприемачко откривање. Нормално, истото го направивме и во Австрија, Финска и Португалија, и секоја од овие земји, односно региони, ги одреди своите приоритети каде што ќе се развива економскиот потенцијал. Токму на оние индустрии каде што ќе има таков приоритет за развој на предприемачкото откривање, таму најмногу ќе се интервенира и најмногу ќе се влие за развој на зелените иновации. Различноста, ќе речам, во овие центри е токму тоа што одредени различни индустрии во различни региони, односно во различни држави, се приоритети. Така да, сепак, овие центри ќе функционираат како едно и ќе имаат многу заеднички активности, кои што ќе се реализираат во наредните 3 години, но и понатаму. Ние се трудиме овој проект да не заврши со завршувањето на кофинансирањето од Европската унија, него да имаме и некаква негова понатамошна одржливост, а токму поради тоа и идејата овој центар да биде отворен на Машинскиот факултет во Скопје, каде што ќе продолжи да функционира и да биде единственото место каде што ќе можат сите чинители да се обратат и да действуваат за развојот на зелени иновации кај младите. Така, пред да дојде до отворање на овој центар, и самите споменавте, направено е истражување. Што покажаа резултатите, од која група на вештини има недостаток на нашиот пазар на труд? Истражувањата кои што беа направени токму на овие индустрии кои што беа излистани како приоритетни во смарт специјализацијата во Република Македонија. Основите на ова истражување беа да се идентификуваат генеричките и техничките вештини релевантни за развој на зелени иновации. Значи, ние не го детектиравме недостигот на вештини, туку се обидовме да ги идентификуваме оние вештини кои што се најзначени. Тоа значи дека како дел од вештините кои што се најзначени, кои што се покажа од самото истражување, сега зборувам за техничките вештини, беа рециклирањето на отпад, енергетските инженери и потребата на инженери за професионалци за обновливи извори на енергија, понатаму експерти за трансформирање на отпадот во извори на енергија, понатаму и различните аспекти на паметните технологии кои што во денешно време се навистина во поде. И тоа се само дел од оние технички вештини кои што беа идентификувани во самото истражување. Се разбира, покрај тоа не беа изоставени генеричките вештини како општи вештини за развој на зелените иновации. Дел од овие вештини морам да напоменам дека беа оценети со многу висока оценка, како оценка за потреба
на такви генерички вештини за развој на зелените иновации. Јас ќе напоменам само дел од нив, еве првите 3 или 4 вештини кои што се навистина значени, тоа се за заштита на животната средина, етичко и одржливо размислување, преземањето на иницијатива, имањето на визија за развој на зелени иновации и повторно дигиталните компетенции. Како што можете да видите и во техничките и во генеричките вештини, дигиталните компетенции се во подем и се во едни од најврвните приоритети кои што се поставуваат во рамките за вештини потребни за развој на зелените иновации. Овој разговор ќе го заокружиме со уште едно прашање, кои се очекувањата односно посакуваните резултати од овој проект? Ние се надеваме дека на вистина ќе придонесеме преку ваквиот центар за една одржлива иднина преку зелени иновации, дека ќе ги натераме младите да размислуваат малку повеќе на иновации кои што ќе придонесат за заштита на животната средина или барем ќе го ограничат користењето на природните ресурси при развојот на нивните иновации. Ние сме сведоци дека во Република Македонија имаме огромна поддршка за започнување на нови бизнеси, за креирање на иновации и за нивна поддршка при реализација на своите идеи. Останува само да ги поттикнеме младите да размислуваат зелено, да размислуваат во насока на развој на зелените иновации и што повеќе да остваруваат вакви иновации кои што ќе придонесат кон намалување на загадувањето на животната средина и зголемување на ваквата свест. Господине Вилковски, јас ви благодарам за овој утрински брифинг. Секако оваа тема е многу широка и заслужува можеби многу повеќе време да и се посвети. Секако ние сме отворени и за повторно гостување во утрински брифинг, да ги отвориме сите оние прашања кои што не успеавме сега да ги одговориме. Ви благодарам уште еднаш. Ви благодарам многу, Александар. Пријатно и се негово.